Hello, peoples, and welcome to... О, сум научил англиски. Поздрав, луѓе, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, правиме видео каде што ќе гледаме најголемите ајкули фатени во живо со камера. Иначе, зошто носам капа? Затоа што сум ретард, косава, значи, те никаква буш. Иначе, прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најјака фамилија во Охрид и пошироко. Киниме на секаде, ми пишите секакви коментари, најјака фамилија во Скопје, во... Кај имав други коментари? Не знам, ама видов дека во Скопје сме, значи, најјаки, во Ресен сме најјаки, значи, боже. Доколку сакате уште вакви видео, само лајкнете го видеово, сабскрајбнете се. Во статистики гледав дека буквално повеќе од 50% не сте сабскрајбнати на овој канал, сигурно не сте член од НикиксФем, па би сакале да сте сигурно, а видите какво е чувството да бидете во најјака фамилија и во Скопје дури и во други градови. Филозофирај. Прва слика каде што гледаме човек каде што сурфат, буквално, мислам дека така се викаат, каде што сурфат и ајкулава му е буквално до него полојна метро, значи немат, не изгледа никаков фотошоп, затоа што човеков буквално си сурфат, водава е, знаете, како во она, како голем бран да мават, ама е буквално толку моќна слика што имате сликано оваква слика, буквално са сликано слика, слика. Гледаме дека е сликава буквално една од појаките што сум видел. Иначе, кога ги барав овие слики на интернет, се плашев да стигнам на некоја од сликиве, затоа што имам она страв едноставно, имам од други, нешто она големи баш животни или страшни, и од секој пат ми било страв од ајкула, едно друго. Од секој пат и во игри сум се плашил буквално да ми излези нешто кога сум уклучувал, на пример, игра, и да ми излези некоја ајкула или пак нешто слично. Таа, луѓе, сликава е моќна, ама што се случило позади оваа слика, никој не знае, а и тоа ќе остане изгледа тајно. Иначе, доколку сакате да гледам позади овие слики што се дешавало, да барам нешто како теории, завери, едно друго, пишете долу во коментари што сакате да видите, буквално дали од овие слики, дали нешто друго и што сакате да снимам. Втора слика, каде што гледаме со хеликоптер, буквално имат фатено, не фатено. Олкава ајкула, јас, значи, ни во филмој, значи, ни во филмој не сум видел олкава слика. Толку, ама е моќна, ама страшна, буквално, што се плашам дали му се има нешто на хеликоптеров случајно. Сеа ќе речете, ти си Никикс ретард, како можеш тоа да го помислиш? Па ретард сум, ама го мислам затоа што лета толку ниско, а ова со дрон е фатена, мислам, сликава, пошто нема друго со шо, или појќе хеликоптери да има летено еден на еден, еден на еден, она нашено. Баш, баш моќна слика, олкава ајкула не сум видел реално никој пат. Реално, значи, се правиме, значи, реално, реално. Иначе, не знам што чекаш, сабскрајбни се, станиш НикиксФем, најјака фамилија во Охрид и пошироко, буквално сега сме во Македонија, во цела Македонија сме најјаки, не знам што чекаш, имаш 3 секунди да видиме кој успел, напишете долу во коментари хештег успеав и ќе бидете поздравени. Три, два, еден, и дали сте успееле, пишите, ако не сте успееле, напишите по секако вие успеавте, ама да сте сабскрајбнати реално. Да сте сабскрајбнати и ќе бидете поздравени во следно видео. Океј, на трета слика каде што гледаме ајкула на суво, буквално ова накопно излезена, та најјако нешто е што сигурно имат уловено. Значи, немој таа сама да се излези да речи, јас излегвам, јас не сум веќе во делфините. Немој тоа веќе да го речи. Така, назад има џип, како што гледаме, сигурно биле на лов едно друго, мислам на лов. Ме сфаќате што сакам да кажам, дур да дојдет веќе до водата едно друго. Ајкулава што е голема е голема, ама со та прошлата не може ни да се спореди, затоа што та прошлата само ојду, вап, ова другава ја нема. Значи, ни три, ни два, еден, судија, кажи, крај ќе и направи. Океј, така да, и плюс мислам дека имат овде закачено нешто на незе, ако гледате како цревче мало. Четврта слика, а и најстрашна, што мислев да ја отворам, е луѓе со кафез, буквално застанати во вода, пуштени и рибава е до нив. Ало, кој мозок да поиш до нив? Сега дали може нешто да направит, тоест риба пак јас, ајкулава. Дали мојта ајкулава нешто да направит, не знам, буквално, ама најстрашна слика ми беше ова. Да, пишите долу во коментари што мислите, што се десило овде. Лајкнете ово видео, сабскрајбнете, јас се надевам дека вие уживавте, доколку сакате уште вакви видеа, најголеми пајаци ја гледам што то ми е, значи, во крвта не можам то да го видам, ама за вас се правам. Лајкнете, сабскрајбнете и ние се гледаме во следното видео. И ра па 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 и ра.